Денес ке сакам да проучиме нешто друго од пророкот Исаија, но самата тема ќе има врска со и со саботата. Поточно има врска со еден аспект на саботата кој што апостол Павле многу го нагласил во посланието до евреите, 4 глава, од 9 до 11 стих. Па да отвориме таму. Послание до евреите, 4 глава. Познатите зборови од 9 до 11 стих. Што вели тука апостол Павле и зошто ова што тука го вели, зошто токму на евреите им го напишал, односно на еврејските христијани конкретно. Но за народот Божји се уште останува саботната почивка или починка. Зашто кој ќе влезе во спокојот негов, тој ќе се одмора од делата своји, како и Бог од своите. И 11. И така да се погрижиме да влеземе во оној спокој, та да не би некој да падне во слична непослушност. Или во други верзии, слично неверување или слично неверство и така натаму. Зошто на евреите им пишува апостол Павле да се погрижиме да влеземе во оној спокој кога евреите и сите христијани во тоа време се одмарале во саботен ден? Зрем тие не биле спокојни во сабот? Зарем ние не се одмораме денес во саботен ден? Зарем немаме спокој во саботен ден? А зошто треба да влеземе? Сепак сме повикани да се погрижиме да влеземе во оној спокој. Знаеме што вели пред тоа, уште од 3 глава, на оваа тема, целата историја на Старозаветниот Израел, уште во времето на талкањето низ пустината, во времето на Исус Навин, во времето на цар Давид. Во поголемиот дел од својата историја, израелскиот народ бил неверен, непослушен на Господа, и Господ дури се заколнал и така објавил преку псалмистот, дека тие нема да влезат во мојот спокој. Кој тие? Израелците. Значи, истите израелци кои што празнуваа сабота, истите израелци кои што веќе биле запознаени со саботата и со 4 заповед конкретно, и со тоа што не требало да се прави во саботен ден, и така натаму, и така натаму, сепак не влегле во Божиот спокој. Има нешто повеќе од обичното празнување на саботата. Има нешто повеќе, што ако тоа повеќе го оствариме, да влеземе во Божиот спокој, тогаш тој спокој, тој одмор ќе биде нешто совршено, ќе биде комплет. А тоа на евреите им фалеше. А тоа им фали и на мнозина денес. Мнозина христијани денес. Би сакал да ви прочитам едно интересно искуство, барем за мене е интересно, иако кратко. Дали знаете дека Господ правил чуда, иако не често и не многу, дури и во времето на комунизмот?
во времето на строга атеистичка власт. Кај некои луѓе Господ интервенирал со чуда, надприродни чуда, за да тие луѓе ги привлече кон верата. Јас некаде во изминативе десетина години имам прочитано неколку такви чудесни искуства што ги раскажувале луѓе верници од поранешниот Советски сојуз, и овие чуда се случиле во тој советски период, значи во време на доминантен и државно спонзориран атеизам. Кога било не само срамота, туку било забрането и опасно по живот да се јавно да се пропагира верата, јавно да се исповеда верата. И некои заради тоа завршувале во познатите гулази сталински во Сибир или на робија, со други зборови, во затвор, а некои и, ако биле повлијателни, некои губеле и глава. Но не губеле душа, што според Христа е најбитното. Душата да ја зачуваме. Ако треба и глава да изгубиме, ама душата да ја зачуваме. Душата е најбитна. Со други зборови, спасението, вечниот живот. А не, спасението, вечниот живот е по-важен од што? Од сегашниот. Од сегашниот живот. Во ова тело. И така натаму. Избрав од тие чуда од советскиот период да ви прочитам едно што лично многу ме трогне и ми се допаѓа, а верувам ќе ви се допадне и вас. Еден старец, не се кажува која година, патувал во еден приградски воз. И интересно, одеднаш срипал, станал од своето место и на сиот глас почнал да вика пред сите присутни сопатници во возот. Што да вика? Исус Христос е жив! Пазите, ово да се каже во тоа време и во таа земја, па може би и кај нас, иако кај нас беше по-либерално, беше, како што реков, дури и опасно по живот. Исус Христос е жив! Сакаше да каже уште нешто повеќе, но една жена, сопатничка, која што седела близко до него, грубо го повлекла по неговиот капут, го прекинала и почнала да го кара. Зошто викаш и зошто се дереш да те слуша цел вагон? Залепи си ја устата. Нам не ни треба твоето проповедање. Твојот Исус не постои. Многу радикална. Комунистка. Екстремна. Што се случило после ова? Дедото се зацрвенил од срам и седнал назад на своето место. Но во неговото срце продолжила да гори љубовта кон Бога и одвнатре нешто повторно го терало да стане и повторно да зборува за Христа. Не можел долго да се воздржи, го послушал тој внатрешен глас, станал и сега замислите што почнал да кажува. Исус се враќа. Близко е. Второто Христово доаѓање е близу. Мораме да се покаеме за своите гревови и да го прифатиме, се мисли на Исуса, уште сега. Жената која што претходниот пат му рекла да замолчи и која што седела на бочното седиште, заедно со својот мал син, повторно
скокнала од своето место и овој пат почнала со своите тупаници да го удира несрекниот проповедник. Стариот човек. Почнала да го мава, да го удира. Старецот, кој што некако успел да седне, беспомошно се обидувал да го покрие своето лице и својата глава од низините удари. Значи, женава просто-напросто збеснала. Каде зборуваш за Исус дека е жив, што значи воскреснат, па сега уште и дека ќе дојде одново и дека неговото второ доаѓање е близко, такво нешто она не можела да поднесе. Всушност, кој е тој што не може да поднесува вакви нешта, вакви зборови? Бесот кој што е во неа. Или може би повеќе бесови, не знаеме. Додека таа уште го удирала старецот, одеднаш во вагонот се слушнал продорен дечи глас. Чиј глас? Незиниот син. Мамичке, мамичке, те молам, не удирај го. Бог го испратил овој човек. Синот вакво нешто кажа. Жената престанала да го удира стариот, се завртела и збунето го погледнала својот син. А тој со неговите мали рачиња ја повлекол за ракавот и ја повторувал оваа своја молба да се смилува и да не го закача стариот. Што се случило? Одеднаш на оваа жена, значи до пред една секунда, многу радикална, милитантно настроена атеистка и потекнуа солзи низ очите, потоа самата беспомошно клекнала на подот од вагонот и самата почнала да плаче, да цвили, солзи, многу солзи почнаа да течат од нејзините очи. Старецот ненадејно, самиот збунет, сега што се случило, почнал да ја прашува: зошто плачеш? Што мислиш, каков одговор дала жената? Как кажи, Любице? Да, благодарам. Точен одговор. Жената одговорила: мојот син беше нем, а сега прозборе. Мене лично, наистина, ме трогна, ми се допадна. Вчера го прочитав. Господ се послужил со немото дете, за да го омекне срцето на оваа жена, срце кое што било обземено со големо неверство. А дали Господ некојаш направил поголемо чудо во Библијата? Освен немо дете или неми луѓе воопшто, кој друг или што друго што е немо по природа проговорило? Магарицата му проговорила на Валаам. А, змијата, ама не Господ преку неја. Преку змијата кој проговори?
Некој друг. Да отвориме сега во книгата на пророкот Исаија. Во познатата, најпознатата месијанска глава, која што е... Која глава? 53-та глава од книгата на пророкот Исаија. И аз би сакал да се сосредоточиме само на четвртиот стих. Видите што кажува тука Исаија за Христа. Но тој ги зеде врз себе што? Нашите болки, вели овој превод, и ги понесе нашите слабости. Подолжува понатаму и вели, а ние мислевме дека тој беше поразуван, казнуван и понизуван од Бога. Би сакал малко да се замислиме над овие зборови. Што значи тоа дека Христос ги зел врз себе нашите болки? Можеме да речеме, може би некои преводи така и велат, нашите болести. Ги понесол врз себе нашите слабости. Кога тоа се случувало? Според вториот дел од стихот, кога тоа Христос ги зел врз себе нашите болки и ги понел нашите слабости? Тогаш кога бил распнат, кога бил тепан пред тоа, кога бил камшикуван, понижуван, плукан и така натаму. И сега се поставува едно многу интересно прашање. Дали денес во вашиот живот чувствувате болки? Дали во вашиот живот денес трпите болести? Трпиме болести? Дали чувствуваме слабост, немоќ и така натаму? Се разбира. Светот е полн со болести, со болки, со страдања, со немоќ, со слабости. Еден куп. Пред некои десетина дена, ако не се лажам, пасторот Перозо на својот Facebook профил постави ваква реченица, напишал ваква реченица. Ке знаеш колку си стар, ако седнеш доле на подот, седнеш доле на подот и потоа пробај да станеш самиот. По тоа ќе знаеш колку си стар. Се не секам дали спомнуваше раце или без раце. Мислам дека и со раце е тешко за некои. За некои потешко, за некои полесно. Сакам да кажам, и кога немаме некои класични болести, и кога немаме некои посебни болки и страдања, или денешни модерни болести, повеќето луѓе се сепак обземени со слабости, со немок и така натаму. Е сега, зошто и понатаму трпиме болки, болести, слабости и немоки,
кога Христос сето тоа го зел врз себе. Дали некој ще размисли на ова прашање? Христос ги зеде на себе нашите болки, нашите слабости, нашите болести. Тој страдаше место нас. Дали ние воопшто треба да страдаме, да чувствуваме болка, да бидеме болни, да чувствуваме слабости и немоки, кога Христос сето тоа го поднел за нас? Ајде го поставиме сега помалку поинаку прашањето. Ако наместо болка и страдање, пишуваше вака на некој место, го пишува тоа. Но тој ги зеде врз себе нашите гревови и нашите беззаконија. Тоа е вистина, нели? Е сега. Штом Христос ги зел на себе нашите гревови, значи нашите гревови и нашите беззаконија, и ги приковал на крстот, дали воопшто денес треба да грешиме? Не. Ако Христос веќе не ослободил од нешто, дали треба и понатаму да робуваме на тоа нешто? Често пати се користи една историска паралела, кога председателот Линколн на 1. јануари 1863 година ја го подпишал декретот за ослободување на сите робови на територијата на Соединетите држави. Значи, откако стапил тој декрет на сила, секој роб, било каде, во било која држава, бил слободен. Не морало да чека, не морало сега секој роб да поднесува поединечно молба или барање, да биде ослободуван, затоа што декретот кога е на сила, автоматски сите ги ослободува. Значи, можел слободно да, ако сака, можел слободно да си оди од имотот на газдата, да прошета било каде, и никој нема законско право да го лови, да го апси, да го гони и така натаму. Тоа значило декретот. Меѓутоа, сите не поверувале на декретот. Имало црнци на кои што им се чинело веста, кога се ширела веста за ваквиот декрет, им изгледала премногу добра за да биде вистината. Едноставно не верувале дека е тоа вистина. И што случило со тие црнци? Се додека не верувале, продолжувале да робуваат. Токму така. До оној момент кога сватиле, кога дошло време кога сите сватиле дека тој декрет е вистина и дека е влезен во сила. А имало и такви кои, откако знаеле сите веќе, цела нација, поминало доволно време, дека декретот е вистина и влезен во сила, кои што не сакале да ги напуштат своите господари. Да, им било убаво да си продолжат да бидат робови. Нели во Мојсеевиот закон има таква клаузула? Значи, ако некој заради долг требало да биде роб, требало да биде најмногу максимум 7 години да му робува некому, и потоа со 7-те години го исплатувал секој долг и Мојсеевиот закон автоматски го, после исслужените 7 години, го сметал за слободен, го прогласувал за слободен. Но имаше една клаузула, која беше таа? Да не отвораме, да читаме, мислам дека ви е позната предобро. Ако тој роб сака сега и понатаму да служи,
Иако законски, значи, обврската била само до 7 години, но ако сега сака доброволно и понатаму да му служи, тогаш требало да му го дупнат увото, така ли пишува? Да отвориме? Требало да му го дупнат увото и да му закачат што на увото? И како таков останувал роб доживотно на неговиот газда или господар до тогаш. Интересно, ако дупите уши или носници или усни сега почнуваат, како да сакате да бидете робови нечи? А, и ако носите маска, да, затоа не пишува, во Мојсеевиот закон не пишува такво нешто. Или ја не знам, ако пишува такво нешто, најдете ми во Тората, ако пишува такво нешто. Поентата е, дали мораме и понатаму да робуваме на гревот, кога Христос не ослободил и тоа многу одамна? Не. Ние сме слободни. Ние сме повикани да влеземе во тој негов. Секој грешник е повикан да влезе во тој спокој, во Господовата сабота. Таа сабота ќе постои во вечност. Слободен од се, слободна од се, што тука не мачало, не заробувало, не искушувало, не соблазнувало и така натаму. Но предизвикот е следниот, како што и минатата сабота Господ ни упати предизвик. Дали ние мора сега се уште да страдаме, да бидеме слаби, да трпиме болки и да бидеме болни, кога Господ и тоа, сето тоа, според четвртиот стих, го понел на себе и го заковал на крстот. Мораме или не? Ово е страшен предизвик. Мораме или не мораме? Со таа иста вера која што ќе уште сега не ослободува од секакво робство кон секаков грев. Со таа иста вера мораме ли да бидеме болни, полни со слабости, кога сето тоа, како и нашите гревови, Господ го зеде со себе на крстот. Го понесе со себе, врз себе. А кога тој зел нешто од нас, врз себе, нашите гревови, но и нашите болки и нашите слабости, за возврат што треба ние, што ни дава нас да понесеме ние нешто негово, што е тоа? Се сеќавате? Земете го врз себе, мојот јарем. Знаете кај беше тој стих? Матеј, точно. Благодарам. Што представува Христовиот јарем? Представува таа слобода. Христовиот јарем е слободата. Христовиот јарем е неговиот закон, кој што апостол Јаков, значи богобратот, како што е наречен, бидејќи од семејството на Јосиф, кој пораснал заедно со Исуса, апостол Јаков, како го нарекува тој закон? Закон на слободата. Христовиот јарем е слободата од сето ова што го споменавме. Гревови, болки и болести, можеме да речеме, и слабости. Каква е нашата вера, браќи и сестри? Да се подсетиме, Марко 16 глава од минатата сабота. Знаците на оние што ќе поверуваат, рече Господ, ќе бидат што?
И змиски отров, ако случайно се напият или ги касне змия, ништо нема да им се случи. На болни ќе полагаат раце и тие ќе оздравуваат. Замислете, ова е страшен предизвик. Како што не мора да бидеме робови на гревот, затоа што Христос го зеде тоа на себе и го закова на крстот, не мораме да бидеме робови ниту на нашите болести, ниту на нашите страдања, што ги имаме во телото, ниту на нашите слабости и немоги, затоа што Христос и од тоа веќе не ослободил. Сето тоа, нашите болки, вели, нашите слабости, ги зеде врз себе. И за возврат, ни го дава неговиот јарем. Нека Господ ни помогне да се замислиме на овие зборови, над овие зборови, бидејќи истиот Господ и денес може да прави големи и силни чуда, не само немите да проговорат, секакви големи чуда, хромите, сакатите да проодат, слепите да прогледаат, глувите да прослушаат, секакви можни чуда, Господ може и денес да направи. Но зошто тоа не се случува во нашата средина? И зошто тоа не се случува често, воопшто, било каде, меѓу Божиот народ? Што е причината? Истата причина од која што мнозина и понатаму робуваат на гревот. Истата причина од која што мнозина црнци во времето на Линкольн продолжувале да бидат робови и покрај законот што ги ослободувал. Причината е нашата вера. И сега да се замислиме на згора на сето ова, на оние господови зборови кои што толку често сме ги читали и слушали и од катедра. Кога би имале вера, колку си напово зрно. Што? Ке речете на оваа планина, ке му речете на водно, дигни се од тука со се крстот и жичарата и фрли се во Егејско море. И водно ке ве послуша, вели Христос. Или, како беше она дрво до црницата? Сикаминово дрво, да. Како се викаше поинако? И на тоа дрво со многу заплеткани корења, многу тврдоглаво за искоренување, многу жилаво, никакво, чурук. Ако имате вера, Господ вели, мала вера дори да имате. Мала колку си напово зрно. Браќи и сестри, ако се уште сме болни, немокни, страдаме, сето тоа е заради нашите гревови. Има зошто Господ дозволува да страдаме. Секогаш има зошто. Наше е да го пронајдеме одговорот на тоа прашање. Зошто? И да ја исполниме Божијата волја, која што досега не сме ја исполниле, која што досега сме ја занемариле. И Господ ќе ни даде силна вера, која што ќе ги победи дури и нашите болки, нашите болести, нашите немоки и нашите слабости за Негова слава. Нека му е фала и слава вечно. Амин. Ти благодариме, Господе, за Твојата голема милост и благодат. Ти благодариме за големата Твоја жртва, бесконечна жртва, која што ја поднесе Твојот возлюбен син, нашиот спасител и откупител Исус Христос. Ти благодариме, Господи, што заради неа денес дишеме, живееме и сме, што заради неа имаме слобода, дури и слобода од гревот,
од секое робство. Дури и слобода од нашите болести, болки и страдања. Но секогаш има причина зошто тоа го дозволуваш, дури и во нашите животи. И таа причина има цел. Целта е нашиот карактер, целта е нашето посветување, целта е нашето покаяние, кој за што, целта е нашата понизност. Господи, го признаваме и веруваме се тоа, и ни треба таа мала вера како зрно синапово, кој што ќе ги победи, ќе ги надмине сите овие планини во нашиот живот и сите наши грижи, несигурност, сомнежи и сето она што не тишти и не мачи и понатаму. Ни треба таа вера, Господи, особено во предстојните денови, кога слушаме најави за пострашни искушенија, за по-стегнат обрач од страна на Твоите непријатели во овој свет, за по-големо прогонство врз Твојот народ. Те молиме, Господи, за таа вера, те молиме за Твојата благодат во нашиот живот. Распушти не во мир и води не и чувај не во текот на оваа седмица со Твојот дух. Ова те молиме и ти благодариме во Христово име. Амин.